Во кризните подрачје, Кире Коцевски, Кире, каква е состојбата кај Земун, каде што во моментот и се наоѓат? Да, драги, добар ден и од нас. Состојбата во Земун, како и во останатите кризни подрачја, е стабилна. Евакуацијата се уште трае во Обреновац. Ситуацијата е стабилна, но далеку од нормална. До сега се евакуирани над 14.000 жители од Обреновац. Нокеска, според последните информации од кризниот штаб, се излечени најмногу луѓе. Но состојбата во Шабац е драматична. Последните информации кажуваат дека од кризниот штаб покажуваат дека бедемот што се прави до течението на Шабац веројатно нема да го издржи вториот бран на зголемување на Сава. Значи шансите да се поплави градот се 50-50, ова пак ќе повторам е се сабелешните изјави од кризниот штаб. Според последните информации таму речиси сите луѓе се превентивно се евакуирани, останат се само работоспособното население со цел да помогне околу евентуалниот бран на нова поплава од Сава што се очекува во петок. Инаку во другите кризни подрачја, пак ќе повторам, значи сите, секаде состојбата е нормализирана, полека се животот се враќа во нормала, но далеку е од она што беше предходно. Изјавите од мештаните таму покажуваат дека нивото на Сава моментално опаѓа, значи тоа се плюс и официјални информации од кризните штабови во тие кризни подрачја. Според бројката на евакуирани, таа се движи некаде над 32.000 лица од цела Србија, токму така ние сабајле ги посетивме неколку прифатни центри во Белград. Предлагам да слушнеме дел од изјавите од граѓаните кои, еве да кажам, ги поминаа тие тежок период на евакуација. Да ги слушнеме анкетата. Све е тоа било големо, вода била велика, нема шансе да се нигде сиѓеш. Кај се вода оманила, ја сам полако сишла, чизме ми е однело, ја сам нако у чарапама по ним глибу, отишла до тарасе, до нове куќе, велике ове на два спрата, и ту сам нашла старе опанке од две сорте. Једа био мој, једа био покојног деде. Какви су, такви су, да не озебем с ногу. Никако. Meni je otišla voda u stan, ja sam prizemlje, to je sve legalno i kuću sam napravio legalno. Tamo da se useli za 15 dana, meni je voda ušla u kući. Mi se nadamo ovoj Evropskoj uniji, koliko su oni bili za nas, da uđemo u Evropsku uniju. Pa mi mislimo da se nadamo da će oni nas da pomogli. Sad ćemo da vidimo koliko su oni bili za tako nešto da mi uđemo u Evropsku uniju. To je već bilo 3,5 metra, da nije moguće prići. Ja sam se onda uplašila i počela sam da bežim. A na Rojkovcu ja stanujem isto. I onda smo pobegli gore. Da, to je... изјавите, сведочењата на граѓаните од евакуирани од Обреновац, такви приказни има многу, но тие се исплашени, не сакаат да говорат пред камера. Црвениот крст овде во Србија е на готов, хуманитарна помош пристигнува од секаде низ Европа. Според последните изјави на Црвениот крст, значи се е подготвено да се прифатат сите лица кои ќе бидат евакуирани од кризните подрачја. Предлагам да ја слушнеме тука изјавата на секретарот на Црвениот крст на Нов Белград. Ситуација овде е потпуно под контролом. Ми смо пре два дана приступили стварање услова за формирање центра за прихват и смештај лица, пре свега са područја општине Обреновац. Услови су такви какви су, потпуности смо спремни. За сад имамо капацитет 900 места, следна смо спремни да то проширимо и до 3000 места. Кои се проценките од штетите од поплавите ќе се знае кон крајот на месецот, ова се официјални информации на владините министри. Според нашите информации до сега се од поплавите уништени се 3000 км
патишта. 250 мостови се уништени, 2500 објекти се поплавени. Моментално 155 училишта не работат. Дури 30% од железничката мрежа во Србија е блокирана. Значи, ние попладне ќе се придвижиме кон Шабац да видиме каква е состојбата таму. Значи, пак ќе повторам, според последните информации, таму е моментално е најкритично, бидејќи се очекува да се, градот да биде поплавен или како што велат надлежните 50-50, градот да биде поплавен од новиот бран на зголемување на водостојот на Сава. Студио, тоа би било се, ако имате прашање, повелете.